Планинското село Барбарево се наоѓа во пазувите на Огражде, блиску до државната граница со Бугарија, на надморска височина од 840 метри. Барбарево е едно од постарите селски населби во живописната Струмичка котлина. Се предпоставува дека името потекнува од грчкиот збор барба, што значи стар, односно стара населба, или од машкото лично име барбар. Според народното предание, првичното име на селото било Брест, кое со тек на времето било напуштено и заменето со топонимот Барбарево. Селото Барбарево се наоѓа источно од Струмица, во полите на Огражден. Тоа е сега веќе, за жал, скоро напуштено село со многу малку жители, додека некогаш Барбарово било развиена населба. Тоа е стара населба. Се спомнува во пописите турските тефтери од 16 век, а се спомнува дури и порано во некои грамоти од турски властелини, мислам српски властелини, и населбата од секогаш го имало името Барбарево или Барбарово. Обично сега барбаровци сами се викат Барбарово со акцент на О, а луѓето кои живеат таму се викат барбаровци или барбаровка ако е жена. Според пописните турски тефтери од 16 век, поточно од 1573 година, Барбарово е била средна населба која плакила данак околу 5.500 акчиња. Наведени се тука жителите точно по име и презиме. Наведено и имањето колку се имали барбаровци, дека се занимавале со сточарство и така натаму. За жал, овој број полека почнал да на жители да опаѓа со тек на времето. Инаку Барбарово било населба кој што според Веркович од 1889 година имало 175 жители. Во 1900 година според Кънчев имало 480 жители. 1953 според пописо 426 жители. 61 година веќе намалева 399 жители. 71 година 375 жители. 81 191 жител, и од 81 наваму бројот полека, меѓу тоа рапидно опаѓа да дојде до денешната скоро етнолошка пустош од неколку жители и само две дечиња во училиштето. Инаку за Барбарово, до сега, јас колку што знам, бидејќи работе во просветата, се водеше доста сметка, се направи училишна зграда. Учител има колку да е имало деца, секој пат се праќало таму, имаше учители, дури и по два учителја имало. Барбаровци биле секој пат гостоприимливи луѓе, тие се занимават со сточарство и нивните производи се надалеко прочуени во Македонија, дури и подалеко. Така да Барбарово, жално е што полека еве изумира. Иначе за името на селото немам запишено легенда, меѓу тоа имам сознание од науката дека името потекнува од личното име Барбар и суфиксот ово Барбарово. Тоа го знам од топонимета во Струмичко книга од Димка Митева, една наша струмичанка, која што го ја истражуваше топонимета на Струмичко, и меѓу другите села таа го истражувала и Барбарово. Барбаровци како луѓе вредни, работливи, се преселија во најново во ново село слегнаа, и во другите околни села тука засноваа свои огништа, а старите огништа во Барбарово ги напуштија, еве ги оставија на забот на времето и полека исчезнува. За жал. Треба да се направи можеби нешто да се направи. Јас мислам дека ако се направи еден добар пат, ако се направат некои инфраструктурни објекти, дека можно е луѓето да почнат да се враќат, како што име појава сега враќање луѓето од градот во селото или од некое друго поголемо село во своите родни места. Тоа е едно прекрасно место,
близо е Црвено поле, кое што било неко време мездра на Барбарово, кај што се гледале овци, кај што се гледале кози, кај што се обработувале ниви, богати се компир особено, барбаровски компир бил прочуен во Струмица на пазарот, значи секој пат добро котирал и верувам дека овие површини пак се обработуваат, било на кој начин луѓе да се врнат таму, тоа ќе е много корисно за нас воопшто, и за Струмица, и за Ново село, и за Македонија во целина. Оти не е само Ново село такво, не е само Барбарово такво, има и други села, еве едно Нивичино, например, Варварица, други села, кои што полека изумираат. Барбарево е лоцирано во речна долина. Малата река што минува низ селото го дели на два дела, односно на две мала, источно и западно мало. Над него, на 2-3 километри источно, се наоѓа планинското село Стиник. Југоисточно од него се потогражденските села Бадилин и Бајково. Јужно и југозападно се Ново село и Сушица, а западно е селото Штука. За да стигнете до ова мала селска населба, треба да се движите по земјен пат. Но општината се повеќе и повеќе вложува во ова мала населба, за да можат малкумина останатите жители безбедно да излегуваат и влегуваат во селото. Барбарево е едно од четирите села во општина Ново село кои се распостелени во полите на планината Огражден и токму и самото име Барбарево го добило бидејќи од турскиот збор барбар, што значи барбар со селата Бајково, Баделен, Стиник се наоѓа Барбарево. Тоа е веќе како една легенда како е дојдено името Барбарево. А сакам да кажам дека за жал и како останете три така и Барбарево е веќе може да се смета за напуштено селено место. Тука остана некаде околу 6 фамилии, од кои во двете фамилии само по еден член на семејство живеат. Некаде растот, односно својот цутењето на развод во Барбарево бил некаде 50-те години. Самиот факт кажува дека тогаш над 100 фамилии, 100 семејства и 100 куќи имало во Барбарево. 50-та година е отворено училиштето во Барбарево, значи тука веќе било едно живо населено место. Меѓутоа, отсутството на инфраструктурни објекти, како што се патишта, електрификација, кои не стигнале да се качат на Огражден во тоа време, го направило своето, така да жителите морале да мигрират, да се симнат во понисите села, во низинските села. Претежно жителите на Барбарево мигрирале во Ново село, Сушица, дел од Барбаревци има и веќе во подножјето на Беласица, во Борисово. Има и по некои, значи по некои други населени места, меѓутоа претежно тука се населени, меѓутоа се иселиле, меѓутоа останале нивните имоти, оставале нивните стари куќи кои се еден нем сведок за нашата традиција, за нашата историја и ние како општина имаме обврска тоа да го сочуваме, а дека не сме го заборавиле Барбарево, кажува фактот дека патот кој води до Барбарево е некаде во должина над 8 км, меѓутоа некаде околу 2 км веќе се асфалтирани, односно општината направила техничка документација, проектна документација за асфалтирање на тој пат. Меѓутоа нашите скромни буџети и текако се мали за изградба на планински пат, што бидејќи тоа е планински пат, на времето постоја значи такви фондови како што беше Биро за рископланински развој и други такви фондови кои баш потенцира средства, односно насочува средства на таа намена, меѓутоа за жал секнаа тие средства. Ние, јас искрено се надевам дека со отворањето на предпристапните фондови за Европа дека ќе има средства за таа намена и мислам дека јас како градоначелник и тоа ми е огромна желба да го довршам тој патен правец, секако би сакал и патните правци кон сите огражденски села да бидат асфалтирани, со што освен ќе направиме едно враќање на жителите на тие населени места кон своите имоти, кон своите огништа, ќе направиме и прекрасна можност за развој на руралниот туризам, бидејќи општина Ново село веќе е бренд во развојот на руралниот туризам, а токму таа стара архитектура која е во распаѓање, доколку се направат тие напори, доколку се направи пристап до тие населени места, ќе дојдеме до можности да тие куќи ги санираме, да бидат
не да бидат нем сведок, туку да бидат жив сведок за нашата историја, за нашето минато, бидејќи пак мораме да кажеме дека еве кај нас кога доаѓаат некои странски туристи, кога доаѓаат до нашите брошурки, ние имаме куќи од Барбарево, од Стеник, од Бајко, значи имаме некои куќи од тие населени места, значи осем природните убавини можам да кажам дека можеби поголемо внимание посветуваат на таа инфраструктура која веќе на запад сигурно и не постои. Ние имаме среќа што ете каква таква останала, имаме должност да ја сочуваме. Сакам да кажам дека жителите на Барбарево се биле вредни, трудолюбливи луѓе, такви се и тука, значи може вашата камера да најде жители кои се излезени од Барбарево и ќе ги видат во сите населени места, е вклучително во Обштинскиот центар Ново село, како успешни граѓани, школувани граѓани, значи морам да кажам дека се работи за ни питоми луѓе, кои еве јас ја користам оваа прилика да ги поздравам и да им кажам дека Обштината мисли на нив и да и заедно со Обштината да го чуваме Барбаревот за Боровот и сите заедно да смогнеме сили да направиме се, да го вратиме животот во Барбарево, барем во спомените, меѓутоа и така значи да го уредиме, па на крај крајева значи не мора да се врати како живо населено место на тие имоти да израснат прекрасни викенд населби кои за момент за кога сакаме да уживаме, ќе се вратиме во таа природа, бидејќи пак Барбарево излюбилува се на прекрасна живописна природа. Поради лошо пристапниот пат, жителите постепено се иселувале од ова населено место. Така сега во него има само 15 жители. Трајко Марков, 34 години, живеел во Барбарево, но поради лошите услови за живот, одлучил да замине оттаму. Така од 1986 година живее и работи во Новосело. Јас сум роден во Барбарево и 1986 година. И живеам во Ново село, а 20 години имам работено како даренски наставник во Барбарево. Колку време живеевте во Барбарево? Епо сега од 52 до 86 година. Да. Епа, како и сите и јас, поради лошите услови за живење во Барбарево. Каков беше таму животот? Имавте ли се што е потребно? Тешко ли беше за работа? Да, види, јас колку знам, порано во Барбарево се живееше многу. Имаше живот затоа што имаше и свет, имаше луѓе таму. Но миграцијата и лошите услови, а лоши услови беа, немаше пат. Едноставно, најпрво немаше пат, потоа немаше струја. И луѓето поради тие услови почнаа да се иселуваат. Селувањето почна нагло од 70-та година, кога и почна луѓето да одат во странство. Многу луѓе отидоа во селата Шушица, потоа Чанаклија, Нова Мала, а многу се иселија во Ново село. И ако ги споредиме сега, ако ги изброиме семејствата што се отидени таму, сега веќе има над 200 фамилии што се иселени. А добро, и сега ако е било Барбарево да не се исело, значи ќе имало околу 200 фамилии. И може би и повеќе. Еве, јас спрема искажување на постари луѓе од таму кога се вработив, а Барбарево и порано е било големо. Имало над 100 куќи. Една жена која што умре над 90 години ми рече дека имало 140 куќи Барбарево. Дури девојки од Ново село се мажиле во Барбарево. Толку било напредно затоа што луѓето се занимавале со сточарство, имало едноставно живеачка. А луѓето тука се иселували поради тие турски работи што се порано тука огнетувани луѓето и затоа бегале горе и така и било. А сега веќе е сосема изменето. Иако веќе од 1970 и некоја година почна патот, но тој пат не се доврши и луѓето си продолжија со миграцијата. Што да кажам друго? Денеска веќе Барбарево е пусто, нема што да се зборува во него. Јас кога се вработив 73-та година, имаше 39 ученика од прво до четврто одделение, а потоа поради тоа што имаа желба деца да се школуваат, отворија и пето одделение. И јас го водев пето одделение 4 години. И потоа
сите тие дојдоа, а некои од тие деца веќе станаа, еве, има и професори, и има капетани, и има мајор еден дури од тие деца. А, значи, Барбарево порано беше, ама сега веќе не. Сега веќе има само уште две деца, и тоа, не знам, тоа е за жалење. Не знам што да кажам. А, што останаа таму двете фамилии се занимаваат исклучиво со сточарство. Земјоделие порано имаше многу квалитетен тутун се произведуваше, потоа се произведуваше рш, јачмен, овес, а сега веќе тоа е замрено на цело. Да. Единствено луѓето веќе кои што живеат во ново село, а тие што се и во Шушица, бидејќи е малку поблиско, одат во планината и работат компир. Значи, другото веќе е занемарено на цело. Имате ли вие нешто оставано во Барбарево, некој имот, имате ли роднини таму? Да, мајка ми се уште таму живее. Иако ние сите, ние сме шест браќа, една сестра, сите сме иселени, а мајка ми се уште таму, а бидејќи брат ми се навраќа таму и чува стока и се навраќа кај неа, а таа се уште си живее во Барбарево. Вие последен пат кога имате? Одене во Барбарево. Па еве, вчера бев јас во Барбарево. Вчера, да. На денот, празникот бе вчера. Да. Јас навраќам, но нема со кого да се видиш, нема со кого да правиш муабет и така. Инако Барбарево е било навистина село во кое можело да се живее. Имаше води порано, јас кога отидов имаше чешма, а имаше бунари, не бунари, тие што се изворчиња таму, кладенци ги викавме ние, имаше 4-5, а сега веќе сите запрестанаа како и за иниот и природата, значи тоа го створи, нема луѓе, нема ни вода. Поради неговата висока местоположба и оддалеченоста од градот, во ова населено место се уште нема изградено водоводна мрежа. Останатите жители ја користат така наречената чучур чешма. Оттаму пијат вода, но ја употребуваат и за останатите потреби. Секојдневно со стомни и магарења ја пренесуваат водата оттаму до своите домови. За вода, с магарето, носиме вода до реката нагоре, на раце, с магаре некој, чат-пат. Ние чат-пат тук си се и не се живее. Тешко. За водата тешко. Со кого живеете ти? Со кого јас живеа? Да. С машки, со децата. Деца имам на жени, то 26 години. Каде се сега ти? Еми, нагоре, са баш кај истокото, некој па се повеќе враќаат на ново село и така, повеќе сме сами да се питаат. Тешко за нас. Многу малку луѓе остана тешко. Последните години? И последните години, веќе знае, оти нема со што да купеш и тука ќе се, со стокачка, некој. Децата гледам само да наместаат за мене, тука лошо. Стока држаш ли, може да си тука. Без стока не бива. Ако не е таа стока, не може да бива. Што гледувате от стока? Еми, малко имаме говеда и такво овци. Бишти имаме тук детрината. Животот на жителите од ова населено место е на вистина тежок.
Речи си никој не доаѓа во посета кај овие малкумина останати граѓани. Се занимаваат исклучиво со одгледување на тутун, а имаат и неколку добиточни стада, овци, свиња. Барварова види како се живее. По-раните години беше добро, а сега пред некоја години тешко. Нема живот, гледат сами какви услови са. Тук за да ни ке бритки, ако не треба да лашу ново село. Нема от кой ви ке да подзаймиш и да така. Колко ги останахте? Тук още пече с фамилии сме. Ама за сега, а за неколко време ќе се отръгнат и тия, и аз само ќе останам. А тук само живеа в школата, живеех от една така и там падна. И тук я 4 години живе и така. Сам ли си? С детето. Жената не е на почти я 7-8 месеца, не е тук. Вики. И ние с детето живеем. Едното ми е много се луче. И така работа. Да. Што го гледувате тук? Што преживувате? Ми я с тока и тутун тя работи. Компиране нещо това. Друго, и да сакаш да произведеш, нема вода, нема, треба да вадеш, да чериш и нема сушла. А тото ни компири с тук, кой може да гледа. С това се живеете. Имате ли си кога да помоапетите? Како нема, нема. Я ти кай, кренеш, я ли, аз съм пощил с тук. И нема ни с никой, освен ако видиш, неки видиш, ако не, си сам си цял ден. То лут. Нема с кой да живееш, нема с кой да направиш мобед. Вечер, те дойш, вечераш и легнуваш, нема къде да даваш помала. Първите години не има. Дукам ще и ти идеш навън, нам къде имаш повече, но повече друго, после живееш. А сега не има, тешко живееш. Никой не сака да дойде в селото и се врати. Не, тешко. Он е вече ушал в полето да харим, било ново село, било далеко и тук вече за да дойде. Не, а така на прошетка може да дойде и... А за да живее, тук вече тешко. Не, ха. Како беше по-рано? Колко куки имаше, колко куки имаше? Поли, я съд знам, а било 70 до 90 куки тук в Барбарово, що било. Я съд знам, вече 30-40 куки са оттъргнени. От я запомних аз, например. А по-рано тя вече не знам, ама до 90 куки е било в Барбарово. Сега има много малко останка. Но тя също пече с мамиля тук. Та, куки и тук за... Мен и една тази. И това, друго няма там на там нищо. Млади има ли? Еми не, не, тук... Я, тази човек стоя, тук му учат да учат деца и това. Друго няма нищо. Тежко, тежко. От сто преживувате? Стоката я продавате? Ми стока нещо, не ли субвенци дават, тя работи с това. Друго не можеш да произведеш, например, бустан тия работи, нема. С стока и с тутун и компир, кой може да работи. По-рано Барбарево добре живееше, имаше народ, имаше омладина, село големо. Днеска се сменя, условите за живот са тежки. Тежко се наводяме. Това е най-тежко. Зимно време е много тежко, снегови има, пътища непроводни. И така условите са много тежки, посебно зимата. Имате ли, како слегнувате до ново село? Не е много дълг патот, но много е лош. Па, одаме на некој начин, пошто мораме под моралност, имам потреби нешто, домашни потреби за купуване. И одаме се добици, магарина, коње, на некој начин, кој што има потреба да се снајде. Да купи нешто. Имате две дечења и тие се за сега единствените мали дечења во селото. А, досадно ли им е? Како го минуваат денот? Па, деца како деца. Пак им е досадно. И они сакат да имат другарчина за игране, а немат. И на некој начин. И ние сме како другари на них. Покрай нас и они поминуваат. Гледат. И они ден да мине. По-добро. Бързо ли се изсели селото? Бързо ли се изпразни? За колко време стана еве на 3-4 куки? Селото за последните 3-4 години се нагло изсели. Нема по-добри услови.
секој снаоѓа како може и секој тера по-добар живот. Добро, ако некој се разболи, ако еве за породување, како стигнувавте? Не дай Боже, тие беа најтешки услови, јас би имал таков несречен момент. Дете сме го носили, тоа се каже, на рака до Ново Сафо, да стигнеш до брза помош и друго и трето. Тоа е многу тешко, не дай Боже да дојде до лоши услови. А мора некако да се снајдеш, и тоа е многу тешко. От што живеат луѓето тука? Што сега моментално се одгледува? За како бадат да живеат? Живеат овци, говеда некои, тутун се работи. И тоа е свиња некоја. На последно време... Колко луѓе останаа? Уште 4 куќи останаа. 20 на луѓе? 15 членови или 20. Нема повеќе, се иселија дакар. Се помалку и помалку. Не доаѓаат ниту на прошетки тука? Некојаш има ли повеќе народ? Ева за црковната слава? Идат на 15 мај, Свети Атанас, за црковна слава. Идат и на Свети Илија. Празникот. Кога ше идат? Интересно еден ден, бидејќи и слава има. С други денове се е така запустено. Нема народ, нема, не е интересно за повеќе да се тука. Колко години живеете тука? Колко години ја живеа? Ими 35-6 години тука сам. Тука живеа. И на ново село да чат пат некој там кој имам. И сега тука повеќе сум си на Брбро. Како се живее тука? Тука се живее со сток. Стокачка гледаш и друго што. Тутунчак немам за посадено. И тоа. Да. Има ли услови за живот? Тешко ли е? Како? Тешко. Живот е тешко. Нема што да се... Ти нема човеци, нема народ тука издава. Само не бива, не смееш да одеш нагора, но додо одеш само и така не смее. Како беше порано? Порано беше убаво. Кај имаше услуги, кај имаше човеци, народ кај имаше. А са останаме ние само тука, нема с кој да живееш, нема с кој му бе да си направиш. Не, така са. Са да кажа, шо да правам. Кога ќе се разболи некој, како се смалогите? Како ја? Кај ќе кренеш одолу и по пато, ти пак да се разболиш, ако се разболиш, ќе не причекат. Ега да идем да се разболиш, да не паднеш. Да. Пасус при време да одеш. Има ли надеж за ова село? Како го гледате во иднина? Надеж нема. Как да планираш, как да рачуриш, надеж нема за живеење. Абе, нема ни толку да живееш, бе. Нема ни толку. Ја тука са сус, тоа кократа кофрена долу, ке нема сус кој да живееш. Сами останаме тука, детери кути това. Нема човеци. Да има човеци, па до некад. Меѓутоа, Барбарево сигурно имало своји обичаи. Што беше карактеристично за ова село? Некои интересни специалитети? Е, јас откъде видях, немаше да ти кажеш на такви работи. А првите години имало, но сега, откако съм дойдена, нема толку, нема такви работи да услуги да се работите и работи по-арно, по-лошо да иде. Да. Ништо ли не се случува во селото? Нема сега, за сега нема ништо. Во село Барбарево постои училишна зграда, во која за жал се образуваат само две дечиња. Тие се братче и сестричка, а нивниот учител Славе веќе 3 години патува со џип за да стигне дотаму.
Да се биде наставник во ова село е гордост, меѓутоа има и одредени тешкоти, посебно во зимскиот период, бидејќи се наоѓаме во планината Огражден, селото е оддалечено 8 км од Ново село и во тој период представува една огромна тешкотија за еден наставник да се стигне на времено во ова село и да отпочне со настава. Значи, овде ми е трета учебна година. Првите две учебни години патував со трактор. Тешко ли беше? Беше многу тешко. Патот е многу лош. Дождови врнат, снегови врнат. На отворено, да. Колку деца имате сега моментално? Значи, сега моментално имаме две деца, прво и трето одделение, и наставата се одвива, значи, комбинирано со прво и трето одделение. Тешко ли е да се работи само со две дечи? Сигурно би било полесно ако имате поголема група. Па, секако дека со помалку деца, секој пат е потешко за работа, меѓутоа, ја планираме наставата и не представува некоја посебна поголема тешкотија. Да. Училиштето во село Барбарево за прв пат е отворено во 1950 година. Значи, во периодот до 1960 година во училиштето учеле од прво до четврто одделение 60 ученици. Во периодот од 72-73 година имало 39 ученици од прво до пето одделение и наставата се одвивала во две смени, значи прва и втора смена. Ова училиште, каде што сме денеска, е изградено во 1984 година. Значи, од тогаш наваму, имиграцијата си го има направено своето и бројот на ученици постепено секоја година се намалува и денеска во учебната 2012-2013 година имаме само два ученика. Уште од далечната 1870 година во Барбарево изградена и црквата Свети Атанас. Порано нејзината изградба била попречувана од турците, па местното население ја градеше ноќно време. Ова духовно светилиште е изградено со материјално-финансиска помош на местното население и на други дарители. Жителите од ова населено место, селската слава, ја празнуваат на 15 мај. Навистина, животот на жителите од Барбарево е тежок, но сепак беа добри домакини, не пречека и не покажа каков е животот во оваа мала селска населба.